Што е сад тоа? Дрвен болзам. Сега го набра. И ќе го исушаме на чершаф и ќе имаме чај. А правам и сок. Е, тоа е бозел, боз. Да, да, дрвен бозел ние го викам. Сега го набра. А ова е кантарион жолт. Да. За стомак кога боли. И јајцата од кокошарникот денешни. Утре ќе ги јадеме. Сабале. Да. И што викаш, прва дама, а? Прва дама. А сега тетка Весна. А он е бил кмет, Зоран. Кмет беше, да. Повеќе луѓе имаше и соработувавме. Некои јајца продаваа, некои кисело млеко си продаваа и сирење. Имаше луѓе, сега нема. Празно, за жал. Е, па. Комерцијално, да, ма добро, барем дворовите си ги одржуваат оние што се викендаши. Стари, повлечеме некои луѓе и оние иселеници, враќат се пензионери и си ги одржуваат дворчињата. Кој е финансиски појак и куќата си ја реновира. Убаво, секогаш дувка ветерче, осеќаш? Ама многу убаво тука, бе. Значи, гледај, знаеш. Па, кратер. Вулкано е тука. Тука? Да, вулканско подрачје сме и затоа е така. Секогаш дува ветерче. И навечер со јорган. И лето и зима јорган. Ладно. Ладно. А каква жега беше? Да, тука си е ради ветер. Од таа страна, од кај манастиро, две недели порано се расцветат и сливи, и бозел. А, тука не. Вегетацијата, тука осојничава страна е. Аха. Кај нас за зимото не е добро, ама летоска е прекрасно.